Тоа е услов. И треба да им биде јасно на сите граѓани. И треба да им го кажат на сите политички актери, кои одат и пред нив и им велат дека ние, ако ги добиваме гласовите и мнозинството, ќе го промениме, не знам, договорот и така. Тоа е услов. Или го прифаќаш, или треба да кажеш, да изјави, да кажеш дека не си за членство во Европската Унија. Тие се само двата патишта. И сега сите политички актери кои излегуваат пред граѓаните со програма за зачленување на Европска Унија, треба да бидат спремни првиот ден од кога ќе се состави новиот парламент, да гласат за уставните измени, да продолжуваме. Мислам дека руската агресија во Украина донесе олеснителни околности околу зачленување во Европската Унија на земјите на Западен Балкан. Ние треба да го искористиме овој момент, бидејќи многу полесно ќе ни биде за да бидеме рамноправна членка на Европската Унија.